Со поставување на камен темелник денеска во Општина Петровец во зоната Чулија, почна изградба на хотел. Инвестиција вредна неколку милиони евра. Еден од трите нови хотели кои ќе се градат во Општината, во близина на Скопскиот аеродром. Инвеститорот Лјупчо Чанкуловски е македонец, кој живее во странство. Информираше дека луксузниот хотел ќе биде на површина од околу 5000 квадратни метри. Денеска, значи, го ставаме првиот камен темелник и се надаваме за 2-3 години да го да биде завршено. На поставувањето на камен темелникот присуствуваа представници од локалната самоуправа, предводени од градоначалникот Борче Митевски, кој истакна дека оваа капитална инвестиција ќе обезбеди нови работни места, но и дека ќе ја зголеми конкурентноста на луксузното хотелиерство и дека ќе ја подобри туристичката понуда на Општина Петровец, но и град Скопје. Хотелот ќе биде со површина од 4372 метри квадратни. Ќе има приземје и 4 ката, ќе има отворен базен, ќе има сала за свечености за некаде околу 350 до 400 гости. И во самата близина до аеродромот. Присутните порачаа дека треба да се продолжи со вакви инвестиции. И навистина ова е добар почеток. Близината на аеродромот, автопатот што поминува тука, значи веќе ќе имаме тука освен овој хотел уште два други хотели и многу други, значи објекти кои што ќе овозможат пред се подобар живот и за граѓаните и нормално ќе привлечат и други инвестиции. Хотелот се очекува да биде изграден во наредните неколку години, а граѓаните веќе покажале значителен интерес за престој во истиот.